Граѓанин вработен во администрацијата или правниот сектор, платата од 25.000 денари месечно ќе треба макотрпно да се одработи. Тоа е така доколку не сте му кум на генералниот секретар на владата Драги Рашковски. Доколку сте му кум, тогаш ќе ангажира вашата фирма или адвокатска канцеларија и за само неколку часа ангажман ќе ви исплаќа по 25.000 денари, пари на граѓаните. Ова е фактура, како што стои серијски број 053-11/2017 година, со што кумот на Рашковски треба да си наплати од државата 25.000 денари. Само присуството на некој од неговата адвокатска канцеларија на конститутивната седница на управниот одбор на Јасен чини над 10.500 денари. Чиста кражба на народни пари, бидејќи воопшто и не постои потреба од присуство на адвокатска канцеларија таму. Уште колку вакви фактури му има исплатено Рашковски на својот кум. Ова е скандал од огромни размери. Доколку и не се ангажира повеќе часови, доволен е секој ден адвокатот Костик да поработи помалку и месечно од кумот би добил над 600.000 денари или 10.000 евра. Затоа ли Рашковски крие во која постапка е ангажиран неговиот кум? Кој го бирал и колку пари треба да му плати за ангажманот? Правда значи законите да важат подеднакво за сите граѓани во државата. Рашковски и СДС очигледно правдата не ја разбираат така, па прават се за да ја изиграат. Државата стана лична собственост на Зоран Заев, а кршењето на законите редовна пракса во новата влада. СДС ги уништува институциите со спроведување на целосна партизација. Неспособните партиски кадри кои се поставуваат на места на професионалци немаат капацитет да работат за доброто на граѓаните. Граѓаните гледаат секојдневно како државата се задолжува милионски суми, а нивните пари се трошат за создавање на систем кој ќе работи единствено за интересите на СДС. Рашковски и Заев треба да знаат дека одговорноста, правната држава во Македонија ќе се вратат набргу, кога СДС ќе падне од власт. За секое незаконско дело или постапка, тие што се огрешили од законот, ќе сносат целосна одговорност. Сите оние кои сега им помагаат и се извршители или соизвршители, треба да знаат дека за секое незаконско дело ќе одговараат и никој од СДС нема да ги заштити. Правдата ќе дојде за сите во Македонија, набрзо по локалните избори на 15 октомври.